Беше тоа на 3 јуни 1967 кога е извршено осветување на црквата Свети цар Константин и Света царица Елена во населбата Илинден. Пред голем број верници од населбата Илинден и од околината, светиот чин го изврши поглаварот на Македонската православна црква господин Доситеј со голем број сослужители. Беше тоа на 3 јуни 1993 година, кога владата на Република Македонија донесе одлука со која 18 август, денот на формирањето на баталјонот Мирче Аце во 1943 година, го прогласи за Ден на армијата на Република Македонија. Беше тоа на 3 јуни 2006 година, кога Црнагора и формално објави независност од Србија, со што заврши нивното 88 годишно живеење во заедничка држава. На 3 јуни 1911 година е роден Благој Јанков Мучето, македонски револуционер, шивачки работник, комунистички деец и народен херој. Го раководел штрајкот на струмичките шивачки работници во 1936 пошто заминал за Белград, кога бил примен за член на Комунистичката партија на Југославија. По враќањето во Македонија бил член на огранокот на Комунистичката партија во Струмица и член на привремениот комитет на Комунистичката партија на Македонија. Загинал во борба со бугарската полиција во Струмица на 14 јули 1944. Прогласен е за народен херој на Југославија. Нашите дедовци се хранеле со солена лобода и љубеле да кажат: на својата земја прилегаме и кога доаѓаме на неа и кога ја напуштаме. Туѓите зборови ги раздаваме, своите ги криеме и се колнеме во птиците кои летаат низ псалтирот. Оделе облечени во орфејски одежди и им пееле на своите потомства: да не би да го надживеете и да не би да ве надживее. Имајте ист бег со сонцето. На 3 јуни 1931 е роден Анте Поповски, докажан поетски авторитет кој уште со првите творечки обиди во раната младост го најавува својот редок поетски талент, уникатен израз и лирски сензибилитет. Со текот на времето Анте Поповски станува препознаен како врвна поетска вредност не само во македонските, туку и во европските книжевни кругови. Напишал бројни безвременски песни и стихови кои допираат длабоко во душата и сетилата со напластена длабока филозофија и теми за размислување. Анте Поповски почина на 1 октомври 2003 година.